Слушна е значена. Никој не го спори значењето за развојот на образувањето на дигиталните учебници. Никој не го спори важноста, не ја спори важноста од натамошно образување согласно современите трендови. Но од друга страна, она што на ние укажуваме како институција народен правобранител и кое што се заснива на аргументи и факти, за кое што министерството посебно ќе речам, е добро информирано имајќи во предвид дека со бројки е укажано со посебни извештаи кои што се доставени министерке до министерството, лично до кабинетот. Објавени се на нашата веб страна, објавени се и преку медиумите. Посебни извештаи од следење на онлайн настана, посебни извештаи од следење на физичкото присуство, посебни извештаи за трансформација на посебните училишта во ресурсни центри. Сето тоа како подготовка, како наша помош, насока на Министерството во подобрување на образовниот систем. Со тоа, каде има слабости, кое училиште, како постапува, кој ресурс, кое посебно училиште со кои проблеми се соочува. Значи, во таа насока, заложбата на народниот правобранител за подобрување на образовниот систем е несомнена од аспект на тоа што значи квалитетно и еднакво образование за секое дете. Но, факт е дека дигиталните учебници, во смисла како што тоа е предвидено со концепцијата и кој што почна да се практикува од септември оваа година, за жал не стигнаа до сите деца. Ние повторно имаме проблем, значи ви кажувам, пред доаѓање овде родител доаѓа и лично кажува, ако има потреба и представка ви кака ќе доставам, дека моето дете е со дигитално образование, јас би принуден да платам 1700 затоа што сум го знам лицето за печатени материјали, бидејќи не може да се симне уредот. На крај крајва не е обврска министер на родителот да купи уред за своето дете? Мислам, тука мораме да бидеме на чисто. Господја Байрамовска дискутира за извештаите кои што беа подготвени минатата година. Не, и оваа година, не. Беа земени во предвид при креирање на сите процеси кои што започнаа оваа година. Мината учебна година. За минатата учебна година, така е. Е сега, она кое што ние до денес го имаме добиено са некои представки кои што се однесуваат многу општо, за општи состојби, а второ е дека имаме за некои специфични училишта каде што немало дезинфекција, па не сакале маски и така натаму. Специфично во кое училиште не е доделено уред на дете кое што требало по системот да му се додели, јас таква представка до денеска од народен правобранител немам добиено, со име и презиме на училишта, со посочување на името на детето и ние тоа си се проверува по постапка и се вика да ова дете треба да добие уред од државата. Инаку, за поддршка на дистрибуција на учебниците не беа одговорни самостојно само родителите. Во секое училиште имаше минимум 2 лица до максимум 7 лица кои што требаше да помогнат во спуштање на учебниците на уредите. И Министерството имаше цел тим на луѓе кои што требаше да ги поддржува овие луѓе во училиштата. Што значи дека пирамидален систем се воспостави кој што требаше да биде, сите сметахме, максимално оптеретен за помош. Но, јас ви кажувам, дека ние имавме не повеќе од 50 барања за поддршка заради тоа што интуитивна е самата апликација и спуштањето одједноставно. Се појави проблем кај уреди, каде што имаше инсталирано други безбедносни системи кои што требаше во тој момент да се прилагодат на новата апликација. И тоа се направи во еден наврат. Дека секогаш